Во 17-тата година на царувањето на Факеј, синот Ремалиев, јудејски цар стана Ахаз, синот Јотамов. На Ахаз му беа 20 години кога се зацари, а царуваше 16 години во Јерусалим. Но не правеше што е право во очите на Господа својот Бог, како што го правеше тоа неговиот предок Давид. Живееше слично на израелските цареви и самиот го поминуваше својот син низ оган по кнасниот обичај на народите што Господ ги протера пред израелевите синови, принесуваше жртви и кадеше по високите места и по брежињата и по секое зелено дрво. Тогаш арамејскиот цар Ресин и Факеј, синот Ремалиев, цар на Израел, тргнаа во војна против Ерусалим, го обсадија, но не можеа да го освојат. Во тоа време арамејскиот цар Ресин им го врати Елат на едомците, ги протера јудејците од Елат и едомците влегоа во него и таму останаа до денес. Тогаш Ахаз испрати пратеници при асирскиот цар Теглат Феласар да му речат: «Јас сум твој слуга и твој син, дојди и избави ме од рацете на арамејскиот цар и на царот на Израел, кои се подигнаа против мене». Ахаз ги зеде среброто и златото што се наоѓаа во Господовиот дом и во благајните на царскиот дворец и му испрати секако дар на асирискиот цар. И асирискиот цар го послуша, отиде против Дамаск и го освои. Жителите ги одведе во Кир, а Ресина го погуби. Царот Ахаз отиде во Дамаск во пресрет на асирискиот цар Теглат Феласар и го виде жртвеникот што беше во Дамаск. Тогаш царот Ахаз му ги испрати на свештеникот Ури мерките на жртвеникот, неговиот нацрт и сите подробности на неговата градба. Свештеникот Ури изгради жртвеник сите напатствија што царот Ахаз ги испрати од Дамаск. Свештеникот Ури ги изврши пред да се врати царот Ахаз од Дамаск. Откако царот Ахаз стигна од Дамаск, го виде жртвеникот, му пристапи и принесе жртва. Ги изгоре врз жртвеникот својата паленица и својот лебен принос, ја излеа својата налепница и со крвта од помирителната жртва го попрска жртвеникот. Бронзениот жртвеник кој беше пред Господа го отстрани пред храмот каде беше меѓу новиот жртвеник и Господовиот дом и го стави покрај новиот жртвеник од кон север. Царот Ахаз му заповеда на свештеникот Ури: «Врз големиот жртвеник ќе ги спалуваш утринската паленица и вечерниот лебен принос, царевата паленица и неговиот лебен принос, и палениците, лебните приноси и налебниците на целиот народ. Врз него ќе ја излеваш сета крв од палениците и крвните жртви, а за бронзениот жртвеник уште ќе размислам». Свештеникот Ури направи како што му нареди царот Ахаз. Царот Ахаз ги извади рамките од подножијата, од нив ги извади и мијалниците, а бронзеното море го спушти од воловите што стоеја под него и го стави врз камениот пот. Пред асирискиот цар ги отстрани од Господовиот дом саботниот ходник што го беше изградиле и надворешниот царски пристап. Другата Ахазова повест и се што направи, зар се тоа не е запишано во книжниот свиток летописи на јудејските цареви? Ахаз почина со своите татковци и е погребан во Давидовиот град, на негово место се зацари син му Езекија.